ukupno se произнесло 24 за. Дали имаме против? Нема. Воздржани? Нема. Констатирам дека со вкупно 24 гласа за се усвоени сите 7 заклучоци по однос на денешната моредна седница на Советот на Општина Кумано. Почитувани колеги, почитувани присутни, со тоа констатирам дека дневниот ред за денешната седница е исцрпен. На сите вас уште еднаш ви се заблагодарувам за присуство на оваа многу чувствителна седница на Советот и посакувам што побрзо да го надмине на овој проблем во Општината. Благодарам.